Коста тука е? Не знам. Не знаеш. Добро ли, ти овде работаш? Добар ден и добре дојдовте во пансион Преспа. Јас сум Тања. Како можам да ве услужам? Ами да викнеш Коста. Кој го тражи? Е, ти не знаеш кој сум ја? Како да сум те видел негде, ама сега нож под грло да ви стават, нема да ми текне. Мене да ми стават нож под грло, не, туку трабуно си, море. Не знам. Не знаеш? Е, бога ми, ќе дознаеш. Оди бре, Коста, викни го. Коста, момент. Што да му кажам? Да дојдете овде најбрзо што е можно да дојде. О, да бе, ми текна сега. Ти си оној. Кој, море? Сум те гледал на телевизија. Ај, ако може еден автограм? Каков автограм? За Тањат. Стави го и Билјал, да не се љути. Знаеш какви се браќа. Дете, ако најмалу нешто сакаш во твојов животец краток, е тоа, ја да ти пиша автограм. Да не сум се препознал јас. Абре, оди викни го Коста, почна да ти пиша се автограми. Веднаш ќе го викнам. Ало, газда? Те бара еден господин. Од телевизија. Од општина. Од општина. Плюкнате на оној. Да, забрави, сум се препознал, газда. Изволте во ресторан. И земи ја ташна. Ти, дечко, овде вработен си? Да, да, на конкурс, све најрегуларно. Така? Ај, донеси документите, ќе видиме. Imamo ozlijeđenu gospođu na prvom spratu. Огнено оружје! Pa kakvo ognjeno oružje? Pala je žena u kupaonici. Ozlijeđena je. Абе, ништо, ќе му помине. Не можем сите документи да ги најдем, па да ме убиеш. Ma niko te neće ubiti zbog te dokumente. Gore je žena sva jadna, kuka, viče. Moramo ući u tu sobu. Уџи, ја не можем. Треба да сум тука, барам фактури. Ти бе, ваков у бања ќе влагаш кај жената? Bolje da smo dvoje. Ja nisam liječnik. А, јас сум. Само уште доктор на науки. Kakve znanosti? Kaj to pričaš? Граѓевина. Лани магистрирав туризам и менаџмент. Da, da. Svi su doktori i magistri u ovoj državi, a sve sami prevaranti. А, не. Ја не сум преварант. Све најрегуларно си магистрирав. Kak da ne? Za 2 godine magistrirao i doktorirao. Ajme, molim te, prevarant si nego šta. Јас сум од Тето, од Џепчиште. Gdje ti je to? Џепчиште не знаеш кај е? Nemam pojma. Џемаили го знаеш? Везиста? Ne, ja sam bio pešadija. Ништо ти не знаеш. А Рене Реджепи го знаеш? Tko ti je sad taj? Тко? Најбољи кувар у свет. Три пати го бирале, ти не го знаеш. Бога ми, искрено да ти кажувам, ти стварно си некој преварант. Ja nisam odavde. А, сум го слушнал тоа 100 пати. Idem ja kod one gospođe, ako nije umrla već. 40 minuta kako je pala sirota. Иди, иди. Ја треба да се расправам со оној од телевизија. Имамо повреден гостин горе. Ама нема проблеми. Не е огнено оружје. Какво оружје? Ама тоа викам де, не е огнено оружје. Е, какво е? Е, какво де? Паднала на плочки у купатило. Кој бре? Некоја госпоѓа. Не можеме да га извадимо, заклучено е. А, значи имате повреден гостин. Имаме повреден гостин. Во каква состојба е гостинот? А тоа викам де, не знаемо, заклучено е. Оди, оди, отклучи и помогни. Сигурно е нешто ситно. Оди, помогни. Držite, molim vas, sve će biti u redu. Ja, presveti Buda, ajde. Абе, ја не знам дали ние смеемо вака да влегуваме по соби. Zašto? Pa u Tonijevoj Bibliji piše da je bezbjednost gosta na prvom mjestu. А, не знам, јас Куранот сум го читал. Ma ne u tu Bibliju, ovu našu. Не знаем, ние имамо еден Куран и тоа е. Hajde, ulazi, ja ću preuzeti odgovornost pred Tonija. Hajde. Ulazi. Gospođo! Госпоѓа! Ау! Каде сте бе вие? Леле, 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 кисмата, леле. Ау, не можам да станам од канава. Госпоѓо, да ве прашам нешто, ама најискрено да ми кажете. Дали сте гола? Не, облечена влегов да се туширам. Значи гола е. Ау. Јас не знам, најдобро ти да влезеш. А што ја? Епа ти си у бањарка, ја ако влезам ќе ме накваси. А možda je zaista bolje uopće ne ulaziti. Како бе уопште не улазите, идиоти? Ќе ме оставите да умрам од девокадава, а? Gospođo, gospođo, molim vas, ostanite mirni. Kod ozljede kičmenog stuba ne smije se nikako pomjerati tijelo. To sam čitao negdje. Госпоѓо, немојме ништо да сториме, сте го повредиле кичмениот стуб. Jeste. Само ако станам, некогаш јас ќе ви ги скршам вашите кичмени стубови, така да кажам. Ова не се разбира од збор. И него не ја скршив кичмата, туку кукот. Кој кук? Бе, тоа е битно кој кук. Абе, госпоѓа, ова стварно некооперативно. Ajme, majčice, bijela crkvice, idem ja naći nekoga. Идем и ја. Не можам да го оставам рецепција празна. Госпоѓо, Ау, ау. бидете така, ние ќе се вратиме малку покасно. Абе, како бидете така, ненормални е, ау. А да видиме од тоа книгата што пише. Pa to sam i ja rekao, ti mi pominješ taj Kuran. Ajde, nazovi, pozlit će je, bit će gore. Што се расправате вие? Што се расправате вие? Дај слушалката. Ајде, што е ова паника? Ти оди горе, помогни и на жената. Pa kaže mu da zove hitnu. Како брза помош? Зошто брза помош? Pa ona jadna žena gore ne može ustat. Нема брза помош. Не смееме, тоа не ни треба. Оди помогни. Ајде, што е? Патени сте во рацете? Газда, јас за тоа не сум обучен. Ja također. Ало, Тони. Тони, каде си, Тони, смртта да те бара, ќе се изнеживееш. Како? Ало. Слушти, на состанок бил. Што е овој? Овој документ требаше да ми го донесеш. Да видим. А, па ти рече фактура, ова не е фактура. Како не е? Значи, финансова полиција си е викната и за една минута ќе бидат овде. Инспекторе, еве го документот, еве го. Не туку ми мафтај со документот, со ними ќе си се објасниш. Ја повеќе расправи со фамилија Ал Капоне не ќудим. А каков си? Да не си ти од оние обратните, а? И јас истото го помислив, госпоѓа, кога ми дојде у бањарка на рецепција. Баш си викам, еј, овој или е обратен, или е Прометеј. А Прометеј не е. Hvala puno, kolega. Газда, она горе што е повредена? Кој, а, жената? Како е? Да, да, добро е, ама вика дека ќе не тужи. Зошто да не тужи? Не знам, газда. Се фатила за рачката у купатило. Рачката ја останала у рука и со све рачка паднала директивно на кук. У Страсбург ќе не тужи. У Страсбург? Вала така кажа. Нема шанси, не смее да не тужи. Преговарајте, натерајте ја, не смее да не тужи. Добро, идам јас во ресторан. Не оди таму, имаме финансиска полиција. Полиција! Газда, јас ништо не сум потпишал од кога дојдов овде, жими тебе. Полека бе, полека, не се за тебе дојдени, за друго се. Добро, јас да си кажам со време. Не, не, не таму. Таму има одблесок од прозорецот, не таму, не. Не, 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 не и таму. Не можам да гледам лежејќи. Не, не. Е, кај најде таму? Од купатило ли ќе гледам? Госпоѓо, вие колку време минувате у купатило, може најдобро ќе е тука. Бе, ти мајтап си играш со мене? А, не, Бог да чува, па вие сте жена у години. Е, доста ме вреѓаш, ќе ве тужам, така да знаеш. Ja mislim da je tu idealno. Jel vam treba još nešto? О, баш сте љубезен. Да, треба. Samo vi recite. Узмите папир, ние една ствар. Ajme, gospođo. Госпоѓо, ви викам да ја резервирам особата. Па нормално дека е женска особа. Да, еден кревет, фул пансион, со третман, со спа, со сите работи. И, меѓу нас да ви кажувам, пазете, може да ви ја скрши рачката у купатило. Кој ќе оди во спа? Госпоѓа капетан Кука горе. Кој? Госпоѓата што го скрши кукот. Стварно го скрши кукот? Не знам, газда, не сум доктор. И сега ќе ја праќаме на бања. Па ти така си му рекол на коварот. Да не треба и авионска карта да извадиме. Подобро да загинеше во купатилото. Не се нервирај, газда. Сме ја зафркнале малку. Демек, на наша сметка, а за пензионери во бањи е бесплатно. Сега уште едно да резервираме и готово. Што да резервираш? Па не сме ние туристичка агенција. Ало? Гратис скијање на Шапка да резервирамо? Да, за пензионерка.